Така е сеат. Задоволство ми е што во рамки на овој дневник се вклучуваме токму од тука, од Македонската опера и балет, каде што вечерва стартува 46-тото поред издание на едно од најубавите и најзначајните манифестации кога е во прашање нашата културна сцена, а тоа се мајските оперски вечери. Како што и самиот кажа, го славиме почини, така гласи овогодинешното мото, заради тоа што се слават 160 години од неговото раѓање, па токму затоа на програмата ќе се најдат неколку представи кои што позади кои што се потпишува токму овој композитор. Како и да е, Боеми, тоа е представата која што ќе го отвори ова фестивалско издание, режијата овој пат на Дејан Прошев, а диригентската палка ќе има гостинот од Италија Джанлука Мартиненги. Секако дека на сцената ќе ги видиме нашите истакнати солисти и комплетниот ансамбл на македонската опера, но за сите дали како ќе тече вечерашното отворање, дали се очекува да биде исполнета токму салата овде во Македонската опера и балет, но и каква ќе биде комплетната програма на ова 46-то издание, ќе слушнеме во продолжение, благодарение на разговорот кој што ни следува со мојот соговорник во овој дневник. Затоа му посакувам добри дојден на господинот Кјазим Асатик. Добро дојдовте во дневникот, па најнапред еве да дадеме коментар за тоа дека по 46-ти пат ни се случува оваа прекрасна манифестација. Како планирате да помине овогодинешното вечерашно отворање? Пред се сакам да се благодарам на честа што ми укажувате да не презентирате во пошироката јавност. Меѓутоа, јас сакам да ви изразам и добре дојде во нашиот храм на културата. Нормално, ова е 46-ти пат поред. Мајски оперски вечери веќе традиционално, ние сме веќе припремени, очекуваме со радост и нетрпение. И сега е следува едно клише, значи билетите се продадени веќе неколку дена однапред и се бара еден билет повеќе. Да. Јас верувам дека ќе има вечер во овде убава атмосфера. Нормално ќе се започне предпоставувам стандардно со палењето на фестивалскиот оган, закажано за токму во 19 часот, така? Тоа е точно, меѓутоа како куриозитет, сакам да нагласам дека за прв пат во историјата на мајски оперски вечери премиерот Зоран Заев ќе ги отвори овие мајски оперски вечери. На наше особено и големо задоволство. Ние со нетрпение го очекуваме. Огинот ќе го запали нашата примадона Весна Гиновска Илковска. И со тоа ќе назначиме и отварањето и стартувањето на мајските оперски вечери. Неколку зборови и за самата програма, како и секогаш посебно љубителите на сценската уметност ги интересира што се ќе се најде токму тука на сцената во рамки на вашите фестивалски вечери, гостувања од странство, но и нашите истакнати уметници, би извоиле ли нешто што ќе биде ета така посебно убаво, интересно и привлечно во рамки на овогодинешната програма? Па бидејќи сме ние интернационален фестивал, значи ги поканувame гостите малтене од цел свет. Сакам да најавам дека имаме гостување од комплетен ансамбл на Босанско опера и балет, Сарајевско народно позориште. Тие ни гостуваат на 22 мај со нивното национално дело Змај од Босна. Тоа е исклучително едно дело, нивно национално дело. Имав можност да видам неколку парчиња, сегменти, фрагменти од операта и навистина е импозантно. Тоа ќе можат и нашата публика да го доживе на нашата сцена. И само накратко, околу нешто е дополнителна програма, затоа што еве ја имате во рамки на овие мајски оперски вечери, не само случувањата на сцената, туку и оние надвор од неа, барем накратко, да, што ќе биде делот ов програмата. Па пред се вечерва започнуваме со отварањето на нашата ретро изложба, значи постановките се од сите 46 изданија, т.е. и оваа година, 46-тото. Сакам да напоменам дека утре вечер од 20 часот и ги поканувам сите влюбеници во нашата културна идејност, дека имаме промоција на истакнат влюбеник на оперската и балетската уметност од Виена, ни доаѓа гостин Акин Редини. Тој е искрен и близок пријател со Пласидо Доминго и навистина голем влюбеник во оперската уметност, кој и на некој начин ни помага да не имплементира и на светската сцена. Јас ви благодарам, ќе ви посакам ова да биде уште едно успешно фестивалско издание и се надам дека публиката вистински ќе ужива во она што ќе го приредите. Ние се потрудивме, а вие очекуваме да уживате. Ви благодарам уште еднаш. Ви благодарам многу, тоа беше господинот Кјазим Асотик, директор на Македонската опера и балет. Го најавуваме токму вечерашното отварање на оваа манифестација, како што реков, се очекува да има бројна публика и овде ка гледалиштето да биде исполнето буквално до последното место. Само да напоменам, програмата и главната и ов програмата ќе траат се до 31 мај. Тоа значи верувам дека сите љубители на музиката, на операта, на сценската уметност ќе најдат нешто што би го задоволило нивниот вкус и ќе дојдат токму тука во Македонската
македонската опера и балет и тие да бидат дел од 46-то издание на мајските оперски вечери.